А сега се дружиме со одличниот млад, талентиран гитарист Боби од Non-Stop и со цел да дознаеме како помина на последниот интернет надпревар, джез интернет надпревар. Филат дека за добар гитарист не постои нешто што не може да се отсвири. Талентот си го прави своето. Па така гитаристот од Non-Stop Бобан Василевски и покрај тоа што ужива во рок и метал се проба и во джез. И прво па Машко. Победи на интернет надпревар и се здоби со признаниот Предраг Симович од Белград, поранашен професор на престижниот Беркли. Ова ми е втор надпревар преку интернет, да речеме, прв джез надпревар, иначе втор надпревар. На првиот освоив трето место, тој го организираше Live for Guitar. Таму бев трето место. Се пријавив случајно прв пат джез во мојот живот. Значи, пробав чисто да видам дали нешто знам од джезот. Случајно прво место добив. Основата ја прават организаторите, а врз таа основа се снима, да речеме, своја мелодиска линија, своје размислување, како јас размислам на тоа зададено парче, да направам да тече цела песна. Не размислувам да покажам што се знам, чисто сакам да направам на една зададена тема, некоја си линија мелодиска што може лесно да се запамти. Оваа награда му донесе едномесечен курс со часови од организаторот за джез гитара, па планира да се усоврши. До нареден ваков успех со полна пара се подготвува за концертот на Non-Stop на 23 декември. Секоја чест за Боби и понатаму да реди успеси, затоа што дефинитивно е меѓу најдобрите гитаристи, а си уште е млад и тоа вреди да се спомене.